Почнуваме со денешните актуелности. Државата го тужи македонскиот државјанин Сушанто Рој, кој должи 100.000 евра за закуп на земјоделското земјиште на поранешниот комбинат Джумајлија. Првото судско рочиште е закажано за во месец декември, а ќе се одвива во Штипскиот основен суд. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство го тужи македонскиот државјанин Сушанто Рој, син на контраверзниот индиски бизнисмен Субрата Рој. Судската постапка која ја поведе државата е поради долгот кој го оставил зад себе Рој за земјиштето на агрокомбинатот Джумајлија. Тој на државата и должи 100.000 евра. Долгот на фирмата Сахара Пуре е за закуп на земјоделско земјиште со површина од 5300 хектари, на која Рој тогашните министри за земјоделство и финансии најавија дека ќе се градат млекари, во кои ни повеќе ни помалку ќе се одгледуваат 20.000 крави, а кои ќе даваат млеко за извоз. Договорот за закуп беше скучен во 2013 година. Подоцна кон крајот на 2014 година беше еднострано раскинат од државата, бидејќи индиецот Троји и неговиот син со македонско државјанство не ги исполнија дадените ветувања, пошто следеше активирање на банкарската гаранција од 3 милиони евра. Надлежните од Штипскиот основен суд за Ирис Телевизија потврдуваат дека Министерството има покренато постапка за македонецот Трој, а првото судско рочиште е закажано за месец декември. Земиштето и агрокомбинатот Джумајлија во изминатата деценија предизвикаа еден куп скандали и судски постапки за злоупотреби на службени должности, проновери на државни резерви и за други дела. Токму за ова затворските казни си ги одслужуваат и браќата Даневски. Земиштето на поранешниот земјоделски комбинат Джумајлија сега е поделено на неколку делови. Жителите на Штипската населба Деснаци бараат да се стопира отворање на христијанско-адвентистичка црква во нивната населба. Собрана е петиција со над 80 подписи и истата во текот на наредната недела ќе биде доставена до градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Над 80 граѓани жители на Штипската населба Деснаци со петиција барат стопирање на, како што тие тврдат, отварање на верски објект на христијанско-адвентистичката црква. Имено тие велат дека индивидуалниот станбен објект, кој неодамна бил продаден на христијанско-адвентистичката црква, сега се претвора во некаков верски објект, кој во наредниот период може да го наруши јавниот трети мир во населба каде што има индивидуални куќи. Ние немаме против другите вери, ништо. Немаме против правото на граѓаните на Македонија да се определат верски. Немаме проблеми да се направат свој објект, меѓутоа на легален начин, со поднесено барање од општината, ако има градински план негде, неќе дадат, немаме ништо проблем. Меѓутоа, некеме тука да се прави, некеме да правиме верски конфликт, бидејќи ние под ниједна цена нема да дозволиме да тука тоа се направи. Безправно, без одобрение на општината, без наша согласност. Во моментот објектот кој е во собственост на христијанско-адвентистичката црква се реновира, а фреквенцијата на возила со регистерски таблички од целата држава е зголемен. Па видите, еве, сами може да видите, према ние кои доваѓат од, еве, од Кочани има две, од Велеси има, од Скопје, од сите градишта, Куманово, сите градишта на Македонија. Тие не се жители на општина Штип. Тие се жители од други градишта. Да. И тоа исто, ако разговарат ни према дијалекто, гледаме дека не се Штип. Денес до редакцијата на телевизија Ирис се обрати и пастирот на христијанско-адвентистичката црква во Штип, Джурица Пастонички. Иако во телефонскиот разговор тој посочи дека објектот исклучиво ќе се користи за домување и одржување на предавање на тема здравје и здрав живот, сепак на нивната официјална страна на Фейсбук се објавени фотографии со кои објектот го промовираат како црква. Во Штип, според Пастонички, има околу 20 верници, а во источниот дел во државата имаат цркви во селото Лаки Виничко, Свети Николе и Кочани. Советничката група на СДСМ Штип денес одржа пресконференција. Граѓаните на општина Штип имат право да знаат на кој начин работи Советот и на кој начин носи одлик кој што се од голема важност за нивното секојдневно живење. Во таа смисла, на дневен ред сега на Советот имаме точка која што е насловена како предлог, промена на предлог одлуката за продажба на градскиот базен и парцелата на која што тој се наоѓа. Таа одлука беше донесена во февруари 2016 година, за да сега
по неа делумно е постапено, меѓутоа членот кој што децидно кажуваше дека избраниот најповолен купувач има обврска во рок од еден месец по склучувањето на договорот да ја купи и парцелата по цена од 1080 денари, сега значи на советот ту се поставува предлог одлука за измена на ова првобитно донесена одлука, со која што се вика дека цената не се фиксира, не е одредена на 1080 денари по метар квадратен, туку ќе се определи наклено. Само по себе ова значи дека се остава простор некој да прави дилови на штета на граѓаните, на штета на општинскиот буџет. Од тие причини ние имаме обврска да направиме две работи. Прво, да ја известиме јавноста и граѓаните за она што се случува и на кој начин се носат одлуки. И второ, имаме обврска и тоа ќе го направиме да покренеме постапка пред надлежните органи за заштита на законитоста, бидејќи станува збор за флагрантно кршење на повеќе закони од делот на јавните набавки, градењето и така натаму. Од владеачката коалиција демантираат се што беше кажано на пресот на СДСМ и најавуваат нивна пресконференција за во текот на утрешниот ден. Есенската сеидба во Пробиштепска реализира на 40%. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство информираат дека 80% од планираните 3500 хектари ќе бидат посеани со житарици. Земјоделците во Пробиштепско вредни, речиси на половина од планираните површини е реализирана сеидбата, временските услови се добри, таа да заврши во оптималните рокови. Годинава најмногу од засејаните површини ќе се под житни култури, информираат подрачната единица на Министерството за земјоделство. Подрачна единица Пробиштепска според оние податоци кои што ги добиваме и од индивидуалниот и од правниот сектор, значи се некаде планирани околу 3500 хектари ова година да бидат засејани, од тие повеќе од 70-80% се однесуваат на житни култури, додека некаде имаме одредени индустријски и фуражни култури околу 20% од планираните. Според информациите од таму, исплатата на субвенциите на земјоделците во овој реон била при крај. Исплатени биле средствата за произведено и предадено млеко во капацитети за првите 5 месеци од годината, а до 5 ноември ќе се доставувале барањата за количините предадени до септември. Според наши податоци, зборувам стрикно за подрачјето на општина Пробиштеп, значи субвенциите повеќе од 90% се исплатени, имаме одредени не се исплатени померките за органско производство и одредена померката за користен сертифициран семенски материјал. Инаку поднос на останатите мерки, според моите податоци, исплатата на субвенција е завршена. Сточниот фонд и овде бележи намалување. Постои благо опаѓање во стадата на ситен и крупен добиток, што е резултат на појавата на болестите син јазик и јазлеста кожа. Вели Ранко Давидков, раководител на подрачната единица за земјоделство во Пробиштеп. Според него, сточарите треба да ги искористат мерките за зголемување на стадата, бидејќи реонот има доволно пасишта за напасување. Според него, пред 15 години нови површини се напасувале до 60.000 овци, а сега од 12 до 13.000 грла. За едно работно место во Штипската клиничка болница ќе се борат по тројца медицински сестри и техничари. Огласот за вработување на 30 сестри е завршен, а во текот на наредната недела се очекува да се изјасни и антикорупцијската комисија. До крајот на наредната недела треба да пристигне одговор од антикорупцијска, која треба да се изјасни дали огласот за вработување на 30 медицински сестри и техничари во Штипската клиничка болница е согласно законите. Денес велат од болницата е испратен допис во кој се бара нивно мислење, бидејќи согласно законот, во време на предизборна кампања е забрането вработување во државните институции или вршење на избор. Откако ќе се добие одговор од антикорупционерите, ќе се знае и што понатаму, појаснува Елизабета Папарова, економскиот менеджер на болницата. Нагласот за вработување на 30 медицински сестри и техничари во Штипската клиничка болница аплицирале вкупно 103, што значи дека во просек за едно работно место ќе се борат по тројца апликанти. 14 од вкупно пријавените не ги исполнувале условите, информираат од болницата. Биле со несоодветно образование, односно меѓу нив имало лаборанти, физиотерапевти и заботехничари. Огласот официјално во службен вестник беше објавен на 14 октомври, а апликантите своите документи имаа можност да ги достават најдоцна до среда.
Скапоцената течност која спасува животи е потребна секогаш. Над 30 крвни единици се собрани денеска во крводарителската акција на Сдруженијето на крводарители Светлост Б и Сдруженијето на граѓани Цивитас. Хуманоста пред се. По шести пат денеска драгоцената течност да спаси живот ја даруваше Александра Трифунова од Сдруженијето на крводарители Светлост Б. Денеска дојдов да дарувам крв. Дарувам по 12 пат да спасам нечиј живот и планирам да продолжам да дарувам крв во иднина во овие заради хуманитарни цели. Крв дарува и брачната двојка Коцеви. Дојдовме да даруваме крв да спасеме неколку животи. Ова ми е шести пат што даруваме крв. Па види, јас многу пати, 20 пати имам више давано крв и да редовно давам, па нели, капката крв вреди живот. Ќе продолжите и понатаму. Да. Пораката до сите оние кои што нема дарувано крв. Дека е удобро крв да се дарува, да. Ова е прва заедничка акција на Сдруженијето на крводарители од Баргала и Цивитас. Прва заедничка акција Светлост Б од Баргала организира заедно со Цивитас Сдруженије на граѓани. Одзивот е добар сега за сега. Имаме околу 18 крводарители. Очекуваме околу 30-35 колку се пријавени да дојдат. Многу и благодарам на сите оние кои дојдоа и оние кои ќе дојдат да даруваат крв, да спасат нечи живот. Од трансфузиологија задоволниот бројот на собрани крвни единици. Крводарителската акција која денес се одржува во просториите на регионалниот центар за трансфузиона медицина во Штип се одвива во најдобар ред. Досега имаме собрано повеќе крвни единици и во оваа прилика сакам да искажам голема благодарност до сите крводарители, до сите хумани луѓе кои дојдоа и одвоија дел од своето време и од својата драгоцена течност со која се разбира ќе се спасат многу животи. Сподели љубов, денеска дарува и крв е мотото под која се спроведе денешната крводарителска акција, а под покровителство на акционерското друштво Баргала. Колку се грижиме за нашата животна околина. На отпадот се знае каде му е местото, подсетуваат од комуналните инспекцијски служби. Редарите и инспекторите редовно се на терен и ја контролираат состојбата со почитувањето на комуналните закони. Граѓаните знаат каде треба да го одложуваат градежниот шут, но не сите се придржуваат кон законските одредби. Комуналните инспектори уште еднаш ги подсетуваат. Отпадоците да не се расфрлаат насекаде, се знае каде им е местото, а посебно градежниот шут да завршува на старата депонија кај крстот. Да упатиме апел и до сите граѓани дека не треба да го фрлат отпадот по јавните површини, по улиците, по тротоарите и каде стигне, значи отпадот треба да го фрлаат во кантите и во контейнерите, бидејќи сите сме заслужни за хигиената на градот, посебно граѓаните. Везенков нагласува дека редарите, инспекторите се редовно на терен, ги опоменуваат граѓаните, но оние кои не постапат по опомената, добиваат казни. Редовно, значи, сме во контрола на сите јавни површини, по законот за јавна чистота, по законот за комунални дејности. Каде се виде дека има, значи, некои недостатоци, нормално, значи, дадеме рок во определениот рок од 7 дена. Потоа, значи, доколку сторителот него отстрани проблемот, значи, следува казна. Казните за непочитувањето на законот за јавна чистота и комуналниот закон се движат од 50 евра па се до над 200 евра во денарска противредност. Треба ли да се случи најлошото за да конечно надлежните преземат нешто? Цели 10 месеци никој не одстранува неколку тонската карпа на патот кон Македонска Каменица. Карпата на коловозот падна во февруари, кога беа и големите поплави, и од тогаш возачите велат дека поминуваат со страв по овој пат. Неколку тонската карпа во близина на селото Калиманци на магистралниот пат кој води кон Делчево веќе 10 месеци представува опасност за возачите кои секојдневно мора да патуваат кон крајниот исток или кон границата со Бугарија. Вистинска атракција е за оние кои за прв пат поминуваат по овој пат, па често може да се видат и фотографии на социјалните мрежи. А пред 2 месеца минах там, стои. Нема кој да тргне, таме е страх да замина.
а е опасно там. Ка погледа нагоре и ме страх хване. Я баш вчера бех закочен. Ама има некаде озро. Ни работи се на пато. Треба да биде пажливо. Човек, возача, треба да биде пажлив. Така, карпата стои се уште таму на пато? Стои. Още не е разбиена карпата. Возачите велат дека секојдневно патувајќи по овој пат прават и штета на своите автомобили поради дупките кои не се закрпени по долг временски период, а токму дроните го отежнуваат движењето на возилата и на камионите. Никакви мерки не се презима, не само тука, него и подоле. Од двосмерен пат направија го едносмерен. Брзо се возе, брзо се... Господа не чува и да не бране само. Надлежните од Македонија пат информираат дека сите градежни работи на магистралниот пат Кучани-Делчево се влезени во проектот за реконструкција на патот, чиј изведувач е градежната фирма Гранит, која работи на едно од поголемите свлечишта. Реконструкцијата на оваа делница во должина од 31 километар ќе ја чини државата 6 милиони евра, а треба да завршат за 18 месеци. А со следниот материјал одиме на градскиот пазар во Штип. Таму денес богата понуда на производи. Граѓаните си пазаруваа за цела седмица, а пазарџиите задоволни од прометот. На градскиот пазар во Штип раздвижено во текот на целиот ден. Прас, карфиол, најмногу бараат граѓаните. Добра роба, убав прас имам, зелка зрновска, пракче зрновско, прас за 150 го даваме, зелка 10 динара кило, карфиол 20 динара. Патлиджани има 25 денари од кило. И розов и обичниот. А краставичките е 30 денари. Штипени редовно бараат во петок граф, орис и сувозрнести производи, но и цените на овошјето примамливи за секого. Графчето 100, оризо 60, кикиритката 150, печената 200, пржената 160, либлибиите 200 со 220, сончогледо 130, а овошјето лимоно е 70, бананата 55, јаболката по 25 и 30. Штипјани велат дека изборот на градскиот пазар е разновиден, а цените според стандардот. Избор има, добри, нормални цени, малку спрема стандардо, не се баш, ама... Ке си купите ли прас, карфиол? Ке купиме, и јабучки, зелка, прашче, да. Производите кои се вбројуваат во здравата храна се повеќе барани на пазарите. Зелката е 15 денари кило, кинеската салата е 40 од парче, целерот од 60 до 40, зависи од големината. Магдоносът е 15 динара, брокулата е 80 кило, роквицата е 10 денари, морковото е 30, свеклото 30, трупката ти е 40 динара. Дајкуно од 40 до 10 има, зависи од големината. И овој петок најмногу Штипјани ги купуваа производите потребни за подготовка на зимница. Патот на Емил Павлов на светското првенство во Линц заврши во четвртфиналето. Тој забележа дури три победи. Три блескави победи наниша Емил Павлов на патот кон медалот во категоријата до 60 килограми. Најпрвим падна уругвајецот Ла Роса со 6:2, потоа Хо Ли Цун од Хонг Конг со 3:0 и португалецот Гонцало со 2:0. Во четвртфиналето Емил Павлов загуби од азербејџанецот Ферзалиев со 1:0, кој пак загуби во полуфиналето, со што се загуби и можноста на Павлов за репасаж. До четвртфиналето стигни Симона Заборска, која исто така забележа три победи, но во полуфиналето загуби од Сиакило од Малезија. Сара Радичевска загуби од хрватката Моника Берулец, која досега победувала два пати. Наташа Јовановска забележа победа и пораз, а Ненад Келевич забележа две победи и еден пораз. Почитувани гледачи, ги следевте вестите на Ирис Телевизија. Благодарност за вашето внимание. Имајте убава вечер, пријатен викенд и не заборавајте во сабота наспроти недела да ги поместите стрелките на часовникот за 1 час наназад, бидејќи почнува зимското сметање на времето. Имајте убав викенд и бидете дел од вестите и утре во редовните термини. Пријатно!